Мојата визија за претседател е дека таткото на нацијата секогаш треба да биде на страната на граѓаните. Да биде гласен, без разлика дали е изложен на внатрешен или меѓународен притисок и дали се согласуваат странците. Вистински претседател секогаш ќе знае да ја објасни и да ја одбрани позицијата на својот народ и на својата држава. И секогаш ќе биде заштитен од граѓаните. Почитувани, Европската унија има 27 држави. Англија излезе од Европската унија, а Исланд ги прекина преговорите. Сите се примени според копенхашките и мадридските критериуми. Зошто за Македонија се измислуваат нови критериуми? Ние не сме единствени чија што европска интеграција трае. Србија, Црна Гора, Албанија, Турција се еклатантен пример дека преговорите тапкаат во место со децении. Од друга страна, Европа самата не може да се договори и усогласи дали треба проширување, дали ќе го има, кога и под кои критериуми. Мојот став е дека целата процедура со промената на Уставот треба одлучно да се прекине. Преспанскиот и бугарскиот договор се генератори на несреќа, чувство на најмала вредност, вознемиреност, страв за иднината и поделеност во македонското општество. Мораме да си ја вратиме самопочитта, да си ја сакаме Македонија.